Агенцијата за млади и спорти Цевитана со легендата на спортското новинарство Зоран Михајлов ви ги представуваат македонските спортски легенди. Секое време си има своји асови, па токму на тие асови е посветена ова емисија. Во следните 50-тина минути ќе имате можност да се запознаете со еден вистински фудбалски ас, кој целиот свој спортски век го мина на исто место во населбата Автокоманда во Скопје и беше најнапред на голот на Индустријалец, потоа на МИК, потоа на Скопје. Меѓутоа, сметајте дека сите тие три клуба практично беа како еден, меѓутоа со време доаѓаше до трансформација и на крајот од тој МИК издикна она Скопје, кое и денеска е актуелно и се надпреварува во втората македонска лига. Во тие давнешни времења, кон крајот на 50-тите и во текот на 60-тите години, на голот на тогашниот миленик на љубителите на фудбалот од Автокоманда, Индустријалец, стоеше Кирил Лазов, популарно наречен Кирка, така и ден денеска го викаат, па вака во шега, ко ќе се најдеме другарите, велиме, абе, Кирка, дали си го знае вистинското име, затоа што Кирил никој не му рекол. Па еве, токму тој Кирил Кирка Лазов, ке имате можност да го запознаете сега, старите љубители на фудбалот од Автокоманда, убаво го познаваат, меѓутоа, младите да се подсетат на тој голман кој на вистина беспрекорно ја извршуваше својата задача. Кирка, мило ми е еве што можам да разговарам со тебе, се сеќавам уште од времето кога почнував со новинарство во Нова Македонија, тамо 64-65 година, тоа беа години, ми се чини ти кога беше порано, во војска. Да, дури порано почна ти канал. Да, и овај, да ги пишувам текстовите, потоа веќе постојано бевме тамо, Автокоманда, извешта и Македонска лига, потоа втора лига и така натаму. Сега кажи ли ти за почетоците, инако си од Неготино, дали тамо почна да браниш, па дојде овде, и како се одвиваше твојот фудбалски живот? Зоки, прво да се захвалам на вас што ме поканивте, после толку години, да им кажам на луѓето и на јавноста, не знае никој дека јас сум бранил за бивша Југославија за репрезентација. Никој не знае. Зашто така сум одел, кој ќе дојме за репрезентација, после ќе ти кажам, така сум одел ја на брзен за таа репрезентација. Е, тоа испуштив да го кажам и јас во воведо, дека имаш седум настапи за репрезентацијата на Југославија. После тоа ќе кажем со кого, како сме играли све. Ја дојдов во Автокоманда на занат, учам занат. И седев кај браќата Андоновски, Томи и Бранко, ги знаеш, тие игра и за Метлург, и за Скопје, и за Сити. И Автокоманда ко Автокоманда, една населба, стана спортска населба. Зашто тој дел беше од Егејски, од Елбеа, и како младите беа у странство, например, у Чешка беа, у Мажарска беа, у Полска, Сигнен, да, Сигнен како деца, ги однесува тамо, завршија сите школи и се врати после кај родителите у Автокоманда. Се врати, ама со занати, таму играли спорт, спортуели, сите знае фудбал да игра. И така постана и клубот. Клубот почна, како ти кажам, со старци. Тие што ги имаш напишан како прво тамо на Јово, Анчевски, тие што имаш. Тие сите имаше тогаш по 30 години. Ама така беше времето, ги зема дресовите, они флегоа, ние како млади. А јас со страна стоја не познав никој уште. И почна да се прават турнири. А ти дојдем во Скопје занат да учиш? Занат да учам, у Титов завод учев, ученик и таму работа 2 години. И почна тие турнири, одам игралишто сега што е салата. Фактически тука беше првото игралиште. Тука беше Дрвара и Чумор имаше сите тие работи. Тоа сфера чистија, кипрски покони, Јоко Донески, Перо Джандар, да го спомнам, на терено се тарала, директор беше, имаше од градски сообраќај, имаше од пивара, имаш од КИС, имаш од Европа, знаеш така, преко синдикатот имаш најшто работе тамо, ваде по некој дин да се носи или за патик, или за чорап, или сапун да се купи. Ние на први се облакам у домот.
у домот. Да, по домот, доаѓа се домот, тука. Горе веме у салата, нели има сали за со облакат игроци. Ние таму почнеме, едно чумби у средината и таму почнеме со Ацо Чапаев. Да, Чапаев. Ацо Чапаев. Со него почнеме старото играеш. И почна тие турнирите, те викам, јас славам страната и го има тука Джуповски. Ме гледа мене, бе, што седиш ти таму, вика дечко? А ви коди застави на гол, вика, немаме гол. А јас така со мој алиш. Заставам на гол и почна утакмицата. Шутирате на топка, се фрли како дрво, знаеш, кој ќе бам, бам, ја фатив таа топка. На другата гол не може да. Ја од тогаш постав, трна работа, станав голман, зоке. И што ти вика, доаѓа веќе на тренинг. И после заврши тој турнирот и сега Кипро овие што беа загледа дека може нешто од команда две млади да се смират. Оти повеќе игра покер, повеќе тепачки имаше или тогаш така беше од команда и прочуена беше по тие. И да направиме спортски клуб, да ги гласиме. Да се соберат младите. Да се соберат, наместо да додат да играат карти, ќе доаѓа на тренинг и така и беше. И се формира друштвото и ме барат мене сега. Одам ја таму, ќе одам... Зборуваме за индустријалец. Да, зборувам готово. Одам таму, сега тие, Јова го има тука на Анчески брат, но не ми го дава адресот. Вика, бега ме таму, ме копи или еден, вика, ти ќе, јас ќе бран, ја мора да ќе тепа, големи бео ти. И после кога дојде Чапаев, ја следи екипата, а тие што беа старите, ти, од утре не ни требаш. Вие може да играте, на другата полјана може да играте мал футбол, ако сакате. А ние сакаме да правиме екипа, да се такмичи во посејус. И така беше зок. И така почнемо тук. Ацо Чапаев мене фактично ме направи голман да бидам. Видев дека имам нешто, идев на високи топки, не се жалев, тоа земја, ама како и земја, не се жалев, само да се докажам. Да. И така почнав како прв голман. Почна индустриалец. Индустриалец каде се натпреваруваше тогаш во Подсојуз? Па во Подсојуз со Маджари, со Партизанот Драчево, со Очаир, Единство беше таму, Мети и он играше последва таму со Ѓорче Петров има и они има некоја екипа со Лепенец и Лепенец играше. Да. Се некои така мали екипи, знаеш, додека сада ме. После кога се формира Подсојуз, Асан е Подсојуз, и не регистрирали нас и ние тогаш почнеме со Текстилец, со Балкан, па Слога, па Ѓорче Петров, па Славија, Мак Профил, порано Мак Профил, да. Мислам и Маджари да беше тука. Значи се направи едно 7, 8, 9 екипи, стварно луба поцеус. Чојеш у Чаир, Чаир беше овака игрища. Значи тамо Слога, Единство и Балкан. Три екипи беа нисто иградиште. После вамо на стадионот работиш више беше квалитетна екипа. Таму беше Графичар, Локомотива и Градител. И таму имаше три екипи. И да. Се направи подсојуз, јак се направи. А Славија Мак Профил тренира вамо кај МВР, што на е сега. Тоа беше, да. Беше фактички тука на Металец игралиш. Металец има таму и кабини. Металец беа у Републичка лига тогаш. Шимпе, ој како вика, Ѓуро, Томче. Ивановски, Ѓуро е Евтимовски. Мечка, он таму и работеше и таму играше Мечка. После дојде он после во Варда. Да. Да. Ја во работе во Титов заот ги знам, сите ги знаев тогаш таму. И Зоки... Значи играте во Подсојуз, индустриалец, веќе личи на клуб. Да, да, и почна да доваѓа деца помлади. Ширилов тогаш беше у градски играч. Ама кога виде дека вамо се прави убава екипа, дојде ка нас. Ширило беше голгетер, на, да ти кажам, секоја година сите утакмици он не ги решаваш. Играше лево крило, свака му час. Ако вака Слабичок и ова... Абе Слабичок, што викаш Ацо Чапаев, ама ке се наместеш, ке даде Чапаев, абе тие ногите ќе ти искашат и го пат, даја топката побрук. Оно ти криви, но ќе Слабичок. Ама фап, ќе бутни го, фап, ќе бутни го. Он е беше кој те, затоа го има одан и кусни генерација, го има секој утакмица. Станаме јака екипа, почнеме да бидеме прваци, шум станаме прваци у Подсојуз, и сега почнаат тие квалификации за... Со прваците од другите Подсојузи. Со другите Подсојузи, например со Гевгелија, со Кожу. Со Касак играме прва утакмица за квалификации. На старото игралиште, тука кај што е салата шај. Касака беше јака кога дојда, а ние едно играеше врзано со жица, со коло по колата. Ни судеше Давески, судија.
Тој беше тогаш, мислам, и савезни судија, да не беше. Да. Дамески не слуша. 0-0, 0-0, 0-0, пред крај, трт пенал, мораше Крсака, доди у Македонска лига, а не, ние мал, малски клуб, наче не пуша сега, а нема ми ли дина, нема со што да идеме до, до Куманово, нема со што да идеме до, например, до, до Прилеп или до вамо, до таму. Не тепа е да може заврши таа работа. Другата година ни дојде пак, пак испад, па првац се бием. Па ние фактически секој година бием првац. Па играме со Мауро, у гостиво. Исто така поминам и таму. Гостиво, се гостиво, тоа као град, да нема републичка лига, да има... И се знае, мора да влезе. Се знае, мора да влезе. А вие та... се уште на ова игралиште или веќе се преселивте на стадионот се... таму покрај Железарница? Вако, да, и таа нивата беше позадија зема на прави стадион. И кабините може ги памтиш на барка беше од десна страна. После ја направија трибината. Да. И се преселиме таму. После дојде после да играме со Јогуновци. Трибините беа кога се влегуваше десно, односно кабини со облекувалните, лево трибина, уште да, стојат уште некои стои, редови од трибината. Ја покрија полозоле. И ракометно игралиште на крај. Позади, позади долниот од голубиш. После женските на Скопје тренира. И жена таму играше ракомет, они позади игра Николина, тие сите да ни Милано, горде, да. Николина, да. Да. И почна клубот да иде на добро, почна да идат деца од надвор, ни дојде Спасе Русевски од Ергеле, ни дојде Джинка од Ергеле, Јане Трпчевски од Ергеле, Цисни се врати. А, после кој беше друг што ни дојде Фоте Босилков го имаше тука, ама Фоте дојде ми замена ми дојде мене после, зашто немаме друг голман резерва. Имаше едно Симче беше друг. Да, луго, мора манеш, да имаш резерва голман. Беше по, да, поголем беше Фоте Босилков. Под пораснал малци и браќата нацеви Бимбо и Арапот и они од поднадокот. После имам уште две други дечиња и тие ќе спомнам Ковачевски Бранко, Бране. Тоа го вика како што играше дробац у Варда. Не се жалеше, идеше како овако. А другиот па Мишо Попов играше од последен, од дупли центар халф, него почна да викат Рашович. Значи смирен, ќе стопри, порека ќе повледе, па ќе погледа леве од десна, не беше некој фатија бупнија. Значи тие две деца многу лошо време дојдоа затоа што кога веќе требаше они да влезат, а одеднаш станаме више јака екипа. Не тренираше Макар, не тренираше Буби Иванов, не тренираше Дитлек, не тренираше Велфот, не тренираше Гајда од Турска, Урош, Дончо Гркот, Урош не зема последниот последната вако више кој од, од квалификациите кој кој ги флиг. Значи ти сме едно 6-7 тренери, а ти не променлив таму да, на голот. На голот додека додека дојде Копорот и и Петко. Секоја година во Републичка лига стално беме првац. Оди во Кочани, оди во Штип, оди во Струмица, оди вамо, сегне тепаме. Со Металец кога се, се ја тогаш дојде во војска. Да. Ама јас у војска бев у Карловац, а у Карловац имаше клуб, ги тренираше Јерковиќ. И пред еден месец да се да се додам и јавија со Ширило, со Дамчо, со Корошекси, со вие се пишуваме, направиме фузија вика со со Металец. Со Металец, сега сме вика Македонска лига вика. И јас одам на на тренинг, близу ми беше од касарната, одам таму и на Јерковиќ. Тој ја викам кој е главен тренер, по српски се ја не сакам, вика оне, му одам таму, викам господине така и така, викам, јас сум голман од Македонија, одека служам војска. Сега сме, викам, флегувам у Републичка лига. Јас јако ќе одам таму, ја мора да бранам, викам. Ама како? Абе, мора да бранам, викам, зашто е мој клуб е. Може ли да поработам еден месец, ден, зашто кој ќе идам таму, сега таму починја да подготвен. Таму починја првенство, сетември, месец, така нешто починја. Како не може, вика. Он имаше тројца голмани, и сега он работа тој со, со голманите, а мене ми вика да не, сурка, иди застави на гол. Пошто на валата работа, или да, тија дај ме топка, зашто дошле за тебе. И ќе шутне, да. Шутни. Па ќе набаца тоа. Ја изиѓе, фрли топка за фатија, фрли топка за фатија, ми вика, шта радиш, ми вика, ми... Ти си брано? Вика, ти си боле него оние моите намо што те играти. Со вие збор, е, така те даш. И помина зоки тоа, се врати после назад. Кога дојав тука, со Јово Некушев, прв пат тогаш се упознав, пошто не го знаем, Јово е еден добар човек. Абе, кој лепо е. И веднаш те прифати и вика... Прив, ме, прив, ме, немаш, ајде на гол. Немаш и гома он друг. Пошто беше тука на Париж брат му, по-стариот, Ловро,
ја бев и имаше едно боце малечко од Драчево и они тие тројца да бев. А ја имам у топ форма, имам одма прекоме, одма на гол. Па баш тогаш па почне аматерската репрезентација. Да, да се создава да и се да се надпреварува. Да се надпреварува. Они играле две утакмици нашите од Македонија, играле со Србија и со Црна Гора. Ги тепале двете утакмици. А горе Словенија ги тепала Хрватска и Босна. Словенија од таму, ние од тука треба да играме финали. Може сега овише да го зборам, нели? Да, де, за аматерски првак на, државата, на поранешната држава. Чале стана покојни тренер, и пред тоа бил тренер, ама јако се вратив, одма ме зема за репрезентација мене. И ќе одиме у Белград, ќе играме финале со, словенците. А треба да игра Југославија, а репрезентацијата со Бугарија. Вие предигра? Ние предигра, ама тоа на времето Шекуларовско играше. Таа играше Јусуф, Дурковиќ, Мелиќ, Галиќ. Галиќ, тоа беа Шошкиќ. Ама тоа беше машина, беше. Ја мислам во Европа, Германија, Италија, Англија и Југославија немаше друга репрезентација, мислам по мое. Да, имаше одлични поединци. И може да речам и Холандија. Да, имаме јака репрезентација. И од тука на Солчале отидовме во Кошутак. Три дена беше во Кошутак, а таму и А репрезентација. Сократ Војсов имаше беше таму. Сократ беше во А репрезентација тоа беше. И вика Кирка, што тука бе? Како што тука? Јас сум со репрезентација. На Македонија. Што бе така и така? Нема проблем вика. Сократ ко Сократ беше увек фер пошо, алто команда живееш. Што ти е живеа во таа зграда веднаш до игра ништо? Од игрише немаше, па преку една зграда веднаш. Од пенџере викав на, терен. И Зоки дојде време да се оди на, стадион. Се затемни малце, одиме на Јана, влагам во тоа кабините, што ќе види? Знате, со базени, купатила, тоа ти, тие шошки за соблакање. Тоа, рефлекторите запалени, тоа Јана, леле, кам Кирко, што ќе прави се, аз си го сам, аз си правам овде. Излегоме, почнем утакмицата. Публика полна. Зоки, најлесно ми било, ја фатам ли првата топка, не е важно како е. Интересно за голбарите тоа дали е висока, правило што дали важи и ден денес. Дали е у ноги, дали со глава, ја фатам ли првата топка, после нема в Галевиш. Словенците набацали топки пред гол, ја излезе си локомче, так, так, так. Му бутаме три голчиња. Го освоиме прво место. Македонија шампион. Македонија шампион на Југославија аматери. Ние флагаме, знаете, се качаме поред тебе, проваѓаше кој ларас, ги гледаш, не си а и горе се гледаме у кошенак. Зоки, се е убавина. Спортот е многу убаравата. И заврши тој настав тој за аматерската репрезентација, Македонија првак на, Југославија, се враќаш во клубот. Се враќам во клубот и, пошто не ме примија у Тито заводна работа, пошто не сакал дома за Металец, а Металец беше клуб на, Металски завод Тито. Имаше Здравко, технички директор, ме вика Кани Југославија, вика Лазов, ти мора да дојеш вика у Металец. Зашто? Па вика, ти си наше дете, тука учи за нас, тука взимаш плата. У Металец имате, ја викам, добар гомал. Симич беше гомал одличен. Ја додам у Металец да бидам на клуба да седам, кој го одека сум, ќе брана прв гомал ќе бидам. И ми вика, нема да идеш на работа. А ја од војска се враќам, после војска тогаш не приме у иста фирма на работа да идеш. Не можеш да работиш, бара си на друго место на работа. Бара си, ја здраво си јатим. А Кипро, покојни, беше у радијатор, работеше, тоа беше градежна фирма, ме пикна таму на работа, ја многу мислен на работа, нити знаев да работам, ја само гледам и задам додам трени. И Марко Валок и Бегоц, тогаш и Чирич беше со таа аматерска репрезентација, и Херцег беше лекар, тој спортски лекар беше, со сите да. Репрезентации, може го знаеш и ти. Ниско човече, едно така. Да. Они закажали утакмица со германците во Сисак. И недал дена
А тебе се... откајте видео ни од овој настап Македонија, настап, Словенија. Македонија, Словенија. Ти тогаш за која екипа бранеш овде во Македонија? За МИГ. Значи веќе фузијата беше направена ја, кога фузијата, бранеш. Па, и сега одиме на тој период, да. Да, тоа беше. Ја беше више тука, почнаме со Македонска лига. Јо Македонска лига направиме убава екипа, дојде да од Бошалец дојде. Любиша се врати од Николи од Перистер. Дојде Бор Узонат, дојде Стеве Гоцески, дојде Доки Сизов, Данчо Турбаков, Палич. А имаше Божиновски од Јован од... И Анчевски играше, ми се чини. Мишо Анчевски играше Лебек, али дојде Томо, Србин од Нови, на Филиповски брат му, тој беше боли од него. Али Мишо кој Мишо, цело време ги сите репрезентации до тогаш. И после кога дојде Урос, се смени малце и политиката. Почна се меша и Хуго тука кај нас тогаш. Почна по директива и на Хуго, почна се припријаме, зато што... Да, да, Хуго, Рушевљанин, да, и Варагиш, со Пазман беа, па после да. И Антал Лика, па после Варагиш дојде и ве следа. Тука да, близко им беше да, автокоманда да, и доаѓа. Играш сега за МИГ. За МИГ, а земја сам... Те гледаат и овие селекторите и викаат еве голман и за аматерската репрезентација на Југославија. Они биле у Сисак, едно недал дена биле таму аматерска репрезентација. Од ова е во Сремска Митровица, Слога, Краљево, од Драковица, од Словенија, од Риека, од Босна имаше двајца, од таму имаше од... Ја бев од кај нас. Ослога Краљево имаше тројца, ти кажав. И двајца голман, еден од Нови Сад, еден од Риека, од Ориент таму, тројца имаше таму. Они таму биле на припреми две утакмици ги изгубиле. Како ги изгубиле, со кого ги изгубиле? Меѓу со некои други таму клубчиња од тие села на таму. А они во тоа време праќале телеграма за мене, за да одам и ја таму. А овој нашиот автокоманда мене не ми кажа дека треба да одам за репрезентација. Јас се одам на работа. У радијатор, и петокот са бајле беше, доваѓа Ѓоко Донески покојни, Кипр 20 покојни. Пред радијатор, и ми вика мене, тој ше им бригадирал, оди ти вика, вика, Кипр ти вика. Одам таму, глугам се, Ѓоко седнати во канцеларија, шо ја работа? А ми вика, слушај, Кирка, ние сгрешиме, вика, со тебе требаше до сега доиш земен си за репрезентација на Југославија, треба доиш у Сисак, ама вика, мора да одиш, вика, ако не одиш, ќе ни го суспендират клубот, вика, нема да им даа се надпреварувам. Ја ги гледам 20 ока, бе, вие 20-та, кога си игра утакмица у недел, а они у петок се валят до вајат, мене ми кажа дека треба да ми ја да стис. А бре, луѓе, ја прво пантлони немам за таму да одам, вика. Е, со вие збори. Треба да се дотера. Абе да се обешам, идам за репрезентација, не одам ја за Партизан од Драчево или за Мачари. И? Ми дадо они пари. Од тук у град си земам панталони, си земам кошулче, си извадов карта, вечерта, торбата, копачките, опремата, си извадов карта, старата железничка станица беше бараката, си извадов кола за спиење, сабајле у Белград. Шта са сабајле? Од тук ги симна по Белград, кај дводам се, не знам кај фудбалски саја седаш. Праша еден, праша друг по таа улица нагоре, ше се качи го на теразија, вика, ене тива на врата голема карши тука и стоковна куќа у Белград. Да, да, одма тука на терази. Одма на терази од другата страна. Оди таму и ката голема врата, флага нате, тоа е фудбалски сојуз на Југославија. Од тука, буткам таа врата, флегам нате, се качам на први спрат, еден холот оваков, столици наредени, и едно четири врати вака. Тропам една врата, нема никој. Тропам втората врата, нема никој. Тропам на третата врата, ја отварам, гледам еден стар човек, така седнал са ноќар и бајо, бајо. И ми вика, ко си ти? Викам, така и така. Шта е, ми вика, ти да не брани за репрезентација? Па две телеграми имаме, пратено, вика, ти да сега требаш да биеш у Сисак. Но вика, мене вчера ми кажа, и веднаш тргнеш. Цел ноќ патувам, еве, дојдов, и не знам кај додам и шо да правам. Се јавува на Женишка станица, му кажа таму, одиш на перон 2,
Те чека тамо, ќе земиш картата, вечер во 11 сат имаш воз, сабали си у Сисак. Сабали у Сисак, а поручи го такви за сега. От тука ти во женишка станица. А прво ми вика, имаш ли потврда од работа? Како не, вика, имам. Си взема потврда колко ми е дневница. Пиша тамо дека сум техничар, а ја работник. Пари ми дадо некој кој што взема ја плата тука. Да, мораш ја потврда да се види дека да се види, си аматер, да, дека браниш за аматерска репрезентација, дека парите, си в работен, а не живееш од клуб. Парите у джеп, си взема в карта, дојде 11 сатот, се бапнав, легнав, у Сабалјо Сисак ме разбуде, се симнав. Прашам ти ја тука, вика, по ова пат ќе видеш право, мак има едно риче, вика, ќе го поминеш. Од лева страна одма ќе видиш хотелот, а тука и кај стадионот. Отео тамо на рецепција, викам така и така, ми даде ключ, не знам која соба, 25 ли, која беше, не е важно. Се качи гори, така кашо флегов и така легнам со се вакото на калчот. Лежа ми 8-9 сат, беше слушена врата, так, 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 чука некој. Станав, ја отварав вратата, влага двајца луѓе, оно ти биде Марко Валок и Бегос, нисам ги вишол, нити ги знам. И ми се представи, јас сум Марко Валок, јас сум беговац. Па добро било, за шта е било, знаеш, по српски? Абе, како? Викам, мански клуб, вака му реко, мански клуб. Сите работат, телеграмите не може доваѓале, не може кој да ги прими. И мене ми кажа вчера, дори. Ја вчера ми кажа, синоќа цел ноќ пакнав. Веднаш тргнав. И веднаш тргнав, викам, еве, Сабалјо сум тука. У 10 сат, викам, доле има састанак у мене, знам, флагам на тебе, зоки, прв пат ги гледам сите. Никој ни еден не знаеш, ни име, ни презиме. А и тие те гледаат, и тие те гледаат, шудат, шо го донесо се овој се сите. И се упознам со сите, пак културно, ако сум од Иготин. Си седнам во страната и почна Беко Марко Валок да збори, бака, нака, ова, она. И вика, ќе почнеме денеска со гол, на гол Лазов. Го ја бафирам, вика. Две ноќи, не спан и за Југославија треба да браниш. Тоа со Германија. Со Германија. Па си викам сега. Може, ваќе. Дојдов тука. Дојдов тука и ќе се одам. Што викаш, само првата да ја фатам. Првата да ја фатам, па после, дека, што сака дека прават. Ручаме, одмориме, малце се одадиме, од тука тргаме, ги што пешки сите со трбице, се облекоме. Ама тоа теренчето, Зоки. Абе, трава. Тепех. Требините двете е направени од страна, позади голо и немаш требини. А, бре, Киро, сам си избрнам овака, бе. Браниш ме набо на камења, викам, браниш, де да го, ако ти даа тука гол, никад топка да не фатиш. Сам ја си викам и одиме са на средина, па химни, па ова, па она. Почнал так мисла, зоки, германци, кој германци, кој изде го тие на джиша, сите во кај, ова ќе на растура, тигам, бре, мајка. Нешто, почнал так мисла, да. Е, високи топки, нема бе, бате, јас за високи топки и ти тука, знаеш, ја редко сум дозволил центрахав, одбран ме играш и бошале колку рипаш со глава. Не сум ги оставил, а они доат со глава за тепат, да, сите топки биле мои. Па дури прави, овде имам една слика, абе, во ова книжката што е 50 да, видам, години на миг, па и. И тука си во воздух. Над сите. Ама нема без оки. Ја ти викам, ја за високи топки не сум имал проблем никога. Што ми ги фати првите две топки, викам, батка више, може некој само е птен, ако излезе сам. Али од браната, со вие одека си гледаш одека, сите беа кој бошале големи, беа едни мужишта, не му дадува да влезеш на стерец, камо ли да шутнат. Изиграме 0-0. Заврши такмицата 0-0. И ни вика Валок, заврши такмицата. Другари вика, пошто имаме добар резултат со германците, имаме понуда за недел од една спремање, си идеме за Тунис, вика.